Општина Кочани распиша конкурс за изработка на идејно-архитектонско решение на паркот на локалитетот Лукубија. Со ова решение се бара функционално и обликувано поврзување на паркот со околните сообраќајници и тротоари, со посебен третман на пешачкиот пристап до паркот. Проектната задача бара да се предвиди една училница на отворено и што повеќе зелени површини како и простор за обележје на градот. Решението треба да содржи терени за спорт и рекреација и патека за велосипедисти, ресторан Видиковец, киосци за брза храна, фонтана, места за одмор и настрешници. Право на учество на конкурсот имаат домашни, странски, физички и правни лица од областта на архитектурата и од области поврзани со дизајн, обликување и естетика на просторот. При изборот на најдоброто решение ќе се применуваат критериумите за изводливост и издржливост, оригиналност и репрезентативност на концептот. Од решението се бара економичност, креативност и инвентивност во пристапот на обликување и современ третман на просторот. Трите најуспешни идејни решенија ќе бидат наградени од комисија од општината. Првата награда е 62.000 денари, втората 37.000 денари, а третата е 25.000 денари. Крајниот рок за поднесување на идејните решенија е 15. август. Инаку, споменикот на Слободата е граден во 80-те години на минатиот век и е дело на архитектот Ратко Рагеновиќ, додека мозаиците се дело на уметникот Глигор Чемерски.